На армискиот полигон Криволак се одржува големата вежба Брз одговор 2025. Позади мене веќе може да ги забележите и учесниците, повеќе од 2000 војници од државите САД, Црна Гора, Косово, Австрија, Грција, Албанија, Италија и Обединетото кралство. Вежбата е дел од големата мултинационална вежба Дефендер 2025 со над 12.000 војници кои учествуваат во различни земји низ цела Европа. Целта е да се подготви и да се подигне интероперабилноста меѓу сојузничките, но и партнерските земји. За прв пат оваа година во Криволак се присутни и тенкови, но ги забележуваме тука и хеликоптерите Black Hawk, но и останати хеликоптери како Апачи и транспортни медицински хеликоптери кои што се присутни на оваа вежба. Вежбата инаку ја тестира и способноста на НАТО да одговори на развојни безбедносни закани кои што, како што беше потенцирано и во говорите на официјалните лица, домаќинот, но и врховниот командант, ваквите вежби се неопходни и потребни во овие моменти повеќе од било кога. Брз одговор 2025 обединува над 2200 војници од девет држави. Оваа вежба не е само демонстрација на воена моќ, туку манифест на солидарност, символ на единство, потсетник дека само заедно можеме да им се спротивставиме на заканите кои што ги загрозуваат мирот и стабилноста. На овој начин ги унапредуваме способностите за одвраќање и одбрана и ги зацврстуваме националните безбедносни одбранбени планови и одбранбените планови на Алијансата. Неуморната работа на учесниците на вежбата нема за цел само да се подобрат капацитетите и способностите, туку и да се изгради доверба, интероперабилност и меѓусебно почитување. Токму овој ден, денот за високи гости, ни дава можност да го покажеме она што сме го постигнале заедно. Ни дава можност да ја согледаме важноста на нашата заедничка мисија за обезбедување на бараните капацитети, потребни за успешно справување со секоја закана и криза. Kjo stërvitje është dëshmi për forcën dhe vendosshmërinë e mbrojtjes kolektive dhe përkushtimin tonë për një Evropë të qëndrueshme dhe të sigurt. Dua ta shpreh mirënjohjen tonë ndaj Maqedonisë së Veriut për përkushtimin e saj të palëkundshëm për paqen rajonale dhe sigurinë. Maqedonia e Veriut nuk është vetëm një aleat i NATO-s, ju jeni partner i vlefshëm dhe i sigurt, edhe në nivel rajonal, por edhe në atë global. За прв пат на Криволак се донесени тенкови и се користат вакви тешки механизации, особено логистички биле потешкотиите и предизвиците со кои што се соочи нашата држава со цел транспортот на овие странски тенкови, кои што еден има тежина над 62 тони. Инаку Криволак веќе е препознаен од НАТО, но и од нашиот стратешки партнер Соединетите Американски Држави како полигон и се користи постојано и од година во година постојано се модернизира. Реков, над 2000 војници учествуваа на оваа земја од повеќе држави, а воената вежба е под името Брз одговор 2025. Јовица Пауновски, ТВ21, Криволак.